Си помогнала ли на некој што бил со тежок случај, онака што немал решение со медицински доказ? Имаш таков случај? Имаме овдека документи од ХИВ-СИДА, што досега нема во светот никој излечено, ни науката, ни медицината. Јас имам, со ова е со официјални документација, може да видат гледачите, а има и видео докази ако, нели, ако има потреба, а сме ги покажувале. Еве овдека каде е испитан, еве каде е позитивно. Тоа се работи за женска пациентка. Еве овдека исто е испитано, значи со цела документација, и овдека може да видите. И имаме и снимка со таа пациентка каде што, еве овдека каде е негативно ХИВ, о ХИВ вирусот. Оти ХИВ вирусот досега, нели, во светот нема лекарства, даваат антивирусни лекарства, но Да, за да го балансираат. Да, да го, нели, стабилизираат. Нула, да. И се случи да, ако падне имунолошкиот систем, да, тој го имитира Т лимфоцитите во организмот и потоа во СИДА се разви и многу луѓе завршат, нели, некои пократко или подолго живеат, но завршат исто така со, нели, со фатални последици. Јас имам 85 пациенти спасено, но, нели, не сите, овие документи ги имам со согласност, нели, на самите пациенти, нели, некои не се согласуваат да, нели, одат во медиуми.